Јепа! Прејака недела за Министерство за комедија. Стигнаја и првите коментари со премногу љубов, значи, муа, муа, муа. И јас ве сакам. Некои други пак пресериозно си ја сватија работава, тоа е затоа што Министерство за комедија не е шега. Еве, на пример, ова е еден од посочните коментари. Македон Новит велит: перење на мозокот на највисоко можно ниво. Фала ти, Македоне, што сметаш дека нивото на емисијава е високо. Македон кој ќе ти го кажи, друго е. Од сега на галено Макдонос ќе те викам. Понатаму продолжува. Овај Куртонов овде, дебело платен, сега ќе ни го перит мозокот. Брат, испран ти е тебе паше мозокот на 90 степени. Ни црна дамка немат поќе. Нема чо да се перит. Продолжуваат понатаму. Џабе зел толку пари. Те платиле, те надплатиле. О, брат, не да имат кеш во ова, растураме. Понатаму продолжуваат, братов, ова најако е. Можеш да поминиш кај некои што се лепат на се и сешто, муви лајнарки, во народот познати како муфтеџи. Господе Боже. О, мудрецу, Макдоносе, продолжи, просветли не. А, ми го скрши срцето. А баш ни тргна во врскава. Брате Макдоносе, абе шо си ја мачиш душата, море, паше мило. Во секој случај, фала ти шо ни се отвори на сите. Сега на потек е почитуваниот господин премиер, редно е и тој да те послушат и да искешират дебело, брат. За перењево. Колку за прашакот да имат. Ред е да шарнит нешто, стварно мислам. Еве, господин Макдонос ви објасна на сите. Шом стигни дуплата, процент имаш, брат. Хаштаг намити. А во меѓувреме, о брате Македоне, продолжи да ја браниш Македонија на интернет. А вие нормално, subscribe!